Многу добро, бокси фит е. Пуфу! Yeah, buddy, lightweight, ги добиваш двете маички гратис. Екипа, поздрав на сите, сакам да ви го покажам новиот дроп на Gymkit. Чисто сакам да ви дадам искрено мислење за квалитетот, за сајзот, за фитот, моја килажа, висина, на што да обрнете внимание кога ќе купувате. Прво е духчето, packaging on point. Јас сум 186, 188 сантими, така нешто, 96, 97 кила. Еве го фитот као стои на мене. Бројчето XL му е. Многу добро, бокси фит е, кратко, ама оверсајз. Многу битна работа за миењето, одоздола е многу убаво меко, дури се осеќа и преку маичка, ама првите две перења треба да бидат од обратна страна, за да не ви пушта црни ресички, влакненца, ви се случувало и со други дуксери. Тоа беше тоа за духчето. Сега сакам да ги видиме следните две маички. Фу-фу! Многу добро. Фитот исто оверсајз, позади дизајнот грми, реално многу добра. Make gains, not complaints, исто и напред, powered by Gymkit, одличен оверсајз, доле подолга, за разлика од претходниот дроп, тоа беше единствената ваша замерка, плюс 5 сантими. Е, оваа маичка и е врв. Е, XL-от како стои на моја висина и килажа. И сега втората маичка, исто прејак дизајн, yeah, buddy, lightweight, кој ако не Рони Колеман. Оваа исклучиво со брза наочара бара да се вежба. Yeah, buddy. Lightweight пишува напред и логото на Gymkit ту, Black Edition. Оваа е малку по-оверсајз од другата, ист број е, XL за мене. Оваа е стандард оверсајз фит и е малку подолга за разлика од другата и во ракавите, не е бокс фит. Екипа, тоа е тоа што се однесува до сајз, фит, квалитет, памукот е многу убав, стварно не се ни осеќа дека ја носиш маичката, ептен е лесна. Маичката е 1550 денари, една маичка 1550, а дуксерот е 3500. Ако купиш дуксер, ги добиваш двете маички гратис.